Национална стратегија 2050 иницира премиерот Мицковски на одбележувањето на државниот празник 23 октомври, ден на револуционерната борба. Проектот треба да биде изработен од Македонската академија на науките и уметностите и интелектуалната сила во државата. Стратегијата треба да обезбеди обстанок, имајќи ги предвид, како што рече премиерот, интересите на соседите, но и најновите истражувања, дека до 2050 година државата ќе има 400.000 помалку жители од сега. Македонската академија на науките и уметностите и научните умови беа маргинализирани и насочени само кон своите проекти и научни цели. Но овој пат мора да се вклучат и да помогнат во развојот и во поставувањето на целите и приоритетите. И сега знам дека некој во јавноста ќе почне да зборува за ваква или таква академија, па заради тоа го кажувам се тоа кое што го кажу. Науката, целите и стратегијата не треба да се етнизираат. На граѓаните им е потребна стратегија и преку глава им е од водење на држава ден за ден. Ако имало стратегија и заеднички приоритети и патокас, како да се постигнат, немаше да чекаме 20 и кусур години да не признаат земји под уставното тогашно име. Мицковски побара политичко обединување и консензус за ваквиот проект, но и за празникот, бидејќи, како што рече, ВМРО организација и на левите и на десните од политичкиот спектар. И слушам нашите политички противници, кои што гледаат секоја моја изјава, анализираат се, мачат од петни жили да изводат од контекст, па ќе кажат, овој го призна Преспанскиот договор, овој кажа Северна, тој не кажа Северна, и така влегуваат во еден магичен круг на новинување политика која што се води ден за ден, играјќи на картата на кратко помнење на македонските граѓани. Но јас имам еден одговор до нив. Малку подалеку ги гледаме работите, бидејќи вие од каде што сега сакате да стигнете, ние од таму се вративме. Ајде да се обединиме и заеднички да носиме одлуки за еднината, бидејќи друга татковина немаме, освен оваа наша заедничка Македонија, која што ја сакаме најмногу на светот. Времето во овој момент, како поминува, работи против нас. И затоа, сите може да чекаат, само ние не смееме. Мора да се менуваме, мора да променуваме, мора да се развиваме, да реформираме, да се подобруваме. Премиерот посочи дека се уште како во времето на историското ВМРО, живи се интересите на соседите кои тогаш имале желба да ја делат и окупираат оваа територија и да не обезличат. Мицковски говореше на Свечената академија по повод празникот, завет кој обврзува во музеот на револуционерната борба. Пред председателката на државата Силјановска Давкова, министри, пратеници и првиот човек на ману. Опозицијата не беше присутна на настанот. Од СДСМ без формална честитка за 23 октомври, но со критика за владината политика. Додека Мицковски внатре зборува за идеали, надвор се помилуваат наркобосови вклучени во криминални активности, трговија со дрога и оружје, вмешани во мафијашки пресметки. Ова е срам и погазување на идеалите на револуционерите од македонската револуционерна борба. Ова е директно загрозување на правната држава и охрабрување на криминалните структури, реагира од партијата на Филипче. Предходно, владини и собраниски делегацији положија цвеќе на споменикот на основачите на ВМРО во паркот Жена Борец. Катерина Нешкова, Сител телевизија.